Најавата на метеоролозите за доаѓањето на африканскиот топлотен бран со температури над 40-тиот степен сериозно ги исплаши граѓаните на општината, посебно повозрасните и хронично болните лица. Во анкетата што ја направивме денеска, тие се жалат на покачен крвен притисок, реума, главоболки. Меѓутоа ги почитуваат и советите на матичните лекари и избегнуваат директно изложување на сонце. Па не е баш добро. Има многу топлина. Да. Нагла промена на времето и Предизвикува ли кај нас нешто, кај вас нешто? Па не баш, ама влијае. Па, секако влијаат, ќе сме на 60 години. Така е. Големите температури, мали температури, големата разлика. Во секој случај не баш најпријатно. Ќе гледаме времето кое е потопло, да не искачеме или по ладовина, така преку рек. Стручните лица и понатаму апелираат граѓаните да не се изложуваат на сонце во периодот од 11 до 17 часот, да конзумираат лесна храна, претежно овошје и зеленчук, храната да ја подготват на хигиенски начин и да внесуваат повеќе течности. За хронично болните се препорачува да се придржуваат до советите на лекарите за заштита од високите температури. Инаку, викендот што следува е продолжен викенд, па така голем број од граѓаните ќе го искористат на некоја од плажите во соседните држави.